Фотелите во кои седат пратениците, водата пред функционерите, хартијата, знамењата, униформите, возилата, учебниците, опремата во болниците, секој производ или услуга што ја купуваат државните институции е платена од џебот на граѓаните. Владата е еден субјект во групата од 21 институција, министерства, секретаријати и собранието, кои заедно лани потрошиле вкупно 124 милиони евра народни пари на јавни набавки. Ова го покажува истражувањето на Центарот за граѓански комуникации, фокусирано на тоа колку овие институции биле транспарентни и отчетни, која ги трошиле јавните пари. Недовербата во честноста на тендерите остана. Според ранглистата, која веќе трета година ја изработува оваа невладина организација, институцијата со најниско ниво на транспарентност, отчетност и интегритет во јавните набавки во 2018 година е Министерството за здравство. Портокаловата боја означува минимално ниво. Втора најлошо пласирана институција е Министерството за образование. Оценката за нив и за уште 12 други институции е дека имаат ограничено ниво на транспарентност, отчетност и интегритет при јавните набавки. Само 7 институции од групата имаат солидно ниво, при што најдобри рангирани се Министерствата за економија и за одбрана. Оценката се добива врз основа на 31 критериум. Например, здравство е најлошо затоа што на интернет страницата нема информации колку чини и од кого е купена одредена опрема, или затоа што Министерството одговарало на барањата за слободен пристап до информации, наместо во законските 30, дури по 100 дена. Треба да ја подобри транспарентноста, објавувањето на информациите во врска со тендерите на својата веб страница. Исто така има ниска реализација на планот за јавни набавки. Понатаму има висок процент на поништени тендери и висок процент на учество на тендери со постапката преговарање без објавување оглас. Исто така ова министерство има и висок процент на жалби доставени од фирмите за одлуките на самото министерство, односно на комисиите за јавни набавки. Зошто здравство не ги поправа недостатоците, прашавме и ние. Не добивме одговор ниту од таму, ниту од втората најлошо рангирана институција на листата, Министерството за образование. Лошиот резултат на образование се должи пред се на фактот што 2/3 од сите пари што лани ги потрошило министерството се на тендери склучени во 4 очи, односно без објавување оглас. Тоа се всушност тендерите за учебниците, за кои во истото рангирање за 2017 година МОН се правдаше дека нема друг начин да ги спроведе, поради авторските права за учебниците што ги поседуваат конкретни издавачки куки. Министерството, владата треба да најдат решение за проблемот со набавката на учебниците. Меѓутоа, секое решение кое што е поинакво од ова каде што е со преговарање и со еден понудувач, мислам дека би било подобро. Истражувањето за 2018-та покажува дека и други институции продолжуваат да се договараат со фирми очи во очи, а расте и бројот на анекси со кои се коригира првично договореното. Со оглед на тоа што владата направи законски чекори за поголема транспарентност, Филков одговорноста ја лоцира кај првите луѓе на одредени институции. Ако транспарентноста е со некаква измена во закон или одлука на влада, од денес да се објавува ова, од денес ова, во другиве работи сепак станува збор за луѓето. Значи, до раководителите на институциите, до луѓето што ги спроведуваат набавките, до фирмите, значи сите што се вклучени во овој циклус. Мислам дека мора да се промени кај луѓето свеста дека трошат туги пари, дека треба со тие пари кога ги трошат да се однесуваат како да купуваат за себе дома. Истражувањето на Центарот за граѓански комуникации не е со цел да биде само критика, туку да служи како алатка за првиот ешалон на власта да ги подобри перформансите во јавните набавки. Ова го сватиле во Министерството за економија. Биле последно рангирани во 2016 година, побарале совет и во 2018 имаат најдобра оценка – 74%. Министерот Крешник Бектеши вели дека промената ја направил со ангажман на двајца советници и со истите луѓе во секторот за јавни набавки, кои во 2016-та добиле лоши оценки. Во Оделението за јавни набавки, да бидаме искрени пред јавноста, во нашата институција нема поите од петорица луѓе вработени, вклучувајќи го тука и моите луѓе што се во кабинетот. Имам советник кој се занимава само со финансиите, а и современо имам советник кој се занимава само со односи со јавноста и тие го менаджират, значи, и делот на финанси и делот
на одговор на барање на, на граѓани или пак одговор на информации што се во, во интерес на, на граѓаните. И ние, освен тоа што го правиме и што сме надлежни со закон, ние и преку социјалните мрежи транспарентно ги објавуваме сите добитници, сите критериуми, но не само тоа, како што можете, сте можеле да приметиле, во неколку наврати јас како министер излегувам пред медиумите, им правам повик за сите да бидат навремено информирани, за да може да ги користат јавните набавки од страна на Министерството за економија. Иако Министерството за економија е најдобро рангирано, ниту една од институциите офатени со истражувањето не ја добила максималната оценка високо ниво, кога е во прашање транспарентноста, отчетноста и интегритетот при јавните набавки. Но интересно е што тие што се најблиску до таков статус трошат и најмалку пари. Солидните институции лани потрошиле 16 милиони евра. Оние со ограничено ниво на транспарентност потрошиле 69 милиони евра, а единствената институција со оценка минимално, Министерството за здравство, само потрошило 39 милиони евра. Актуелната влада досега направи неколку чекори за подобра транспарентност во трошењето на јавните пари, како што е алатката за отчетност на функционерите. Но и во тој случај транспарентноста не одеше мазно. За илустрација, кога во септември истражувавме зошто не е ажурирана алатката за отчетност, владата ја ажурираше на денот на објавувањето на нашата сторија. Тогаш, во интервју за 360 степени, министерот Роберт Поповски го прашавме за еден од критериумите кој е дел од сегашното рангирање на Центарот за граѓански комуникации. Зошто сите министерства не ги прикачуваат плановите за јавни набавки на своите веб страници, што е законска обврска? Верувајте, некогаш се случува да се изуми нешто, администрацијата да не се исполни задачата. Луѓето не се навикнати, тешко е да ги убедите дека треба редовно и континуирано да комуницираат со јавноста. Ама тоа не е сериозно. Затоа велам. Меѓутоа, не заборавајте, ние имавме 11 години мрак. Излеговме од целосно затворена држава. Власта најави дека од идната година сите информации поврзани со работењето на владата и министерствата ќе бидат достапни со еден клик преку унифициран систем на веб страници. Со оглед на тоа што 2,5 години не се најде лек за институционалната анархија во отчетот кон граѓаните, прашање е дали и како сето тоа може да се доведе во ред. Идната година доаѓа за помалку од 2 месеца.